Епа, за цигарите во рече поскапуваат. Се согласувам со тоа, со пивото, пошто е прехранен продукт, не треба, мислам, да се поскапи. А за цигарите, нека се напред, така сака и 1000 денари ка бидат. Не пушите за тоа? Пушам, ама порно за нас. Добре, овој, ние што не пушиме и што не пиеме, е добро за нас. А тие што пушат и што пијат, нека му мислат. Државата, државната каса треба да се полни. Затоа вршат поскапување. Да, читав за тоа во медиумите, мислам дека некако премногу се алудира на тоа со законот за забрана на продажба на алкохол од после 19 на зима и 21 на лето, и со овие поскапувања кои што се моментално едноставно не претставуваат како нација како да сме многу зависни од алкохолот, не се сложувам со тоа. За цигарите немам некој мислење, бидејќи не сум пушач, така да реално и не ме засега доволно. Меѓутоа, за алкохолот мислам дека ќе се одрази по буџетот на сите граѓани, бидејќи знаеме дека сме нација која се често се собира по слави, значи си одиме, сидиме на гости, излегувања, така да не се сложувам воопшто. Што да речам, јас не пушам, жена да ми пуши, треба се поскапат цигарите. За пивото? Пивото не, пивото е храна. Храна и лек, а и виното е храна и лек. Така. Не сум пушач, така да не ми менува ништо. А за пивото? А за пивото мислам дека е абсурдно. Не пушам, не пијам. Не обам, а што да правим, тоа е тоа. Удар на буџетот, на домашниот буџет. Мада јас и не пушам, и слабо пијам, така да кај мене може нема да се осети, али во секој случај ќе се одрази кај одредената популација. Тие што пушат во Македонија, знаеме дека околу 70% се пуши, така да ќе има одреден реперкуси. Додека храната се држи на ниво, тогаш е добро.